2 milioni evra до 2017 година ќе добие Република Македонија од ИПА 2 програмата и тоа за јакњење на задругарството во државата. Како ќе се реализираат овие средства, ќе се знае наредниот месец кога во земјава пристигнуваат веќе ангажираните италијански консултанти. Тие, како што информираат од Министерството за земјоделство, ќе скенираат состојбата и ќе сугерираат конкретни мерки. Клучен предизвик за македонското земјоделство останува како земјоделецот да произведе повеќе, поквалитетно и тоа да го продаде. Тука, истакнуваат од Министерството, ќе се ценат најдобрите резултати кои може да се постигнат преку здружувањето во задруги. Според изјавата од Министерството за земјоделство, во овој сегмент работите веќе се менуваат, се предвижуваат, иако се уште некои од постарите земјоделци мислат дека со зачинувањето во задруги, дел од земјиштето ким се одземе. Што не е и точно. Полека овие генерации одат во пензија, доаѓаат други нови кои го прифаќаат за другарството. Мора да се потпреме и на нив, и генерално земјоделството треба да го движат токму тие, младите земјоделци. Како секаде во светот, така и нашите млади земјоделци треба да се организираат во задруги. Моделот се покажа успешен и функционира во западниот свет, па не би сакале, ниту има потреба, да измислуваме нешто ново, истакнуваат од Министерството. Домашните оценки се дека проектираните 2 милиони од ИПА 2 е најдобро да се вложат во изградба на нови објекти, откупни центри, ладилници, набавка на механизација. За задругите во Македонија има многу поволности од буџетските средства. 90% се субвенционира набавката на механизација, 30% се поголеми субвенциите, а се плаќа и менаџерството на задругата. Но и ова, сметаат од Министерството, не е доволно. Затоа од ИПА 2 програмата по 2017 година Македонија ќе добие дополнителни 1,5 милиони и ќе може да ги искористи до 2019.